Електричниот кросовер Смарт број 1 сега на вагата покажува од 1,8 до 1,9 тони, но ќе биде прв од нов вид интелигентно возило. Верзиите Pro Plus, Premium и First Edition ќе се нудат за околу 42.000 евра и моторот е сместен на задната оска, кој произведува 200 киловати. Иако се произведува во Кина, Смарт останува во партнерство со Брабус, верзија која би требало да чини околу 7.000 евра повеќе, но за оваа скромна доплата се добива уште еден мотор на предната оска, која зголемува вкупната моќност на 315 киловати или 428 коњски сили. Сите варијанти на Смарт број 1, вклучувајќи ја и Брабус, достигаат лежерни 180 километри на час, но фризираната верзија спринта од 0 до 100 километри на час за само 3,9 секунди, а во споредба со 6,7 секунди за моделите со мотор на задната оска. Со должина од 427, ширина 182 сантиметри и висина од 164 сантиметри, Смарт број 1 се вклопува во сегментот на подкомпактните кросовери. Сепак, според Јифенг Тан, менаџер за производи на Смарт во Европа, варијантата Pro Plus веќе нуди карактеристики кои инаку ги има само во високата класа. Број 1 во Европа ќе може да се нарача од 18 октомври.